Заедничката посета на Ватикан на председателите на Македонија и Бугарија, Стево Пендаровски и Румен Радев, е чествување на словенските просветители, Свети Кирил и Методи, а не нова серија на преговори и разговори за да се најде евентуално решение на спорот со Бугарија. Председателот Пендаровски потенцираше дека тие ќе чествуваат личности за кои историската комисија не најде ништо спорно. Идејата за заедничка посета потекнала уште минатиот месец, а според планот, бугарскиот председател Радев ке слета во Скопје, каде ке се приклучи македонската делегација. За Пендаровски ова е символичен политички гест во пресрет на стартот на преговорите и можност да се олабави атмосферата, а најави дека очекува джентлменски разговор. Сигурно ке стане збор, ама тоа ќе биде неформален контакт, муабет. Не верувам дека ќе има, уште не е планирано да има, некакви формални разговори. Не затоа што е ситуацијата таква во Софија во моментов со службена влада, туку затоа што председателот таму, како и тука, не ги води оперативно тие разговори. Владите ги водат, ги водеа и така ќе продолжат да ги водат. И тоа се разбира. Ако да кажам дека одиме заедно, таму ќе чествуваме заедно, две-три локации, се враќаме заедно и дека воопшто нема да прозбориме за овој проблем, сигурно дека не е реално, меѓутоа нема да бидат тоа такви преговори. Јас ќе се обидам да останам во оние рамки во кои бев во мојот телефонски разговор со него пред повеќе месеци. Имавме долг телефонски разговор на таа тема, секој остана на своите позиции, јас тоа го информирав јавноста. Меѓутоа чинам дека председателот Радев има една поумерена реторика, ако зборуваме за реториката со која ги објаснува бугарските ставови. Очекувам повторно да биде еден разговор достоинствен меѓу двајца джентлмени. Повторните парламентарни избори во Бугарија се закажани на 11 јули, а техничката влада, начело со техничкиот премиер Стефан Јанев, децидно соопшти дека немаат надлежност околу спорот со Македонија и нема да превземат никаков чекор во таа насока и покрај изјавите на премиерот Заев, вице-премиерот Димитров и шефот на дипломатијата Османи дека очекуваат преговорите да продолжат и во овој период. Бугарија стави вето на преговарачката рамка за Македонија со барање да се прифатат неизините барања околу историјата и јазикот. Европската Унија неколку пати соопшти дека без консензус Македонија не може да ги почне преговорите за членство во Унијата.